Општина Кочани е принудена да покрива дел од долговите на финансиски заглавените училишта со цел деблокирање на нивните сметки заради непречено функционирање и реализирање на наставниот процес. Предлог одлуката предвидува од буџетската сметка на општината да се издвојат 1 милион денари за плаќање на заостанатите фактури во Основното училиште Никола Карев, кои стоеле неплатени подолг период. Оваа сума практично се додава на редовната блок дотација која училиштето ја добива на месечно ниво за сервисирање на тековните трошоци и претставува дополнителен издаток за општинската каса. Инаку, речиси целокупниот износ од 4,5 милиони денари е долг по основ на неплатени трошоци кон превозникот Автоатом за бесплатниот превоз на ученици. Со средствата од 1 милион денари ќе се намали за 20% обврската во ово основно училиште. Другиот дел ќе се решава во наредниот период, во зависност од приливот на средства и можностите на општинскиот буџет.